Денеска остваривме работна посета за да извршиме увид во завршените активности на 110 киловолтниот далновод Штип Пробиштип, пошто следува и пробно пуштање во работа на оваа делница што ја поврзува трафостаницата Штип со трафостаница на индустриската зона Неокази во непосредната близина на Пробиштип. Со овој голем инфраструктурен проект на акционерското друштво во државна сопственост МЕПСО се подобрува снабдување со електрична струја за неколку градови од источниот дел во земјава и се овозможува директно и одлично снабдување со овој енергенс и до индустриската зона Неокази во Пробиштип. Обновивме и модернизиравме инфраструктурна електроенергетска дистрибутивна мрежа за подобра бизнис клима како значајна основа за актуелни и за сите потенцијални инвеститори во регионот за остварување на сопствените, но и за економските потенцијали на целиот овој регион. Оваа модернизација значи во крајна линија создавање услови на долг рок за подобрување на целокупното општествено живеење. Затоа што редовно и навремено снабдување со квалитетна електрична енергија е основен предуслов за сите сегашни и идни инвеститори да вложат во земјата, да отварат нови работни места, да го зголемиме бруто домашниот производ и да создадеме поквалитетна сегашност и просперитетна иднина. Електропреносниот систем е крвоток на електроенергетскиот систем. Затоа електроенергетскиот систем, неговото модернизирање и зголемување на преносните капацитети се секогаш приоритет на владата. Од значење на електроенергетскиот систем произлегува и уникатното стратешко значење на МЕПСО како државна компанија која управува со електропреносниот систем и која во реално време, 24 часа секојдневно, ја контролира стабилноста и размената на електричната енергија со електропреносните системи на сите соседни држави. Од тие причини, АД МЕПСО ја има целосната поддршка на Владата на Република Северна Македонија за континуирано вложување во преносната мрежа и за надградување на системот. Тековните инвестиции во преносната мрежа, вклучително изградба на нови и модернизација на трафостаници и далноводи, изнесуваат околу 50 милиони евра. И владата е секогаш подготвена да ги поддржи сите овие добри проекти, а со тоа да ја зголеми економската благосостојба на населението во овој регион и во целата земја, што е наша крајна цел. Благодарам на внимание.